Žena ta najedena od proročkih da sinovi ko zamoli Elise vaka, tvoj sluga maž mi umre, a znaš da tvoj sluga se boješ od gospoda, se ga dojde zajmodavač od za da mi gi zeme dva ta sina i za da gi napravi svoji robovi, Elise i reče, što možem da storam za tebe, kaži mi što imaš bo kukjata, ta odgovori, tvoja ta slujinka nema ništa bo kukjata osmen vrčva so maslo, toga ši reče, odi i posaj mi od site svojih sosedi prazni sadovi, no neka ne bi da premalku. Potoa vrati se doma, zatvori vratata za sebe i za svojite sinovi i nalevaj maslo vo site tije sadovi i polnite stavaj gi na strana. I ta si otide od nego i ja zatvori vratata za sebe i za svojite sinovi, tije i gi podava sadovite, a ta gi polneše. I koga se napolnija sadovite, ta mu reče na svoj sin, podaj mi ušte jedan sad, ama to je odgovori, nema veke sadovi i maslo to prekrati. Ta otidi mu kaže na Božji čovjek i to i reče, odi prolej go masloto i isplati go svoj dolg, a od ostatog od kje živejete ti i tvojte sinovi, jedan den Elisej pominuvaše ni sunam, a tamo živejaše ugledna žena i ta go povika pri stolot. Od toga što ga pominuvaše od tamo se navratuvaše kaj nea za jadenje. Ta mu reče na maža si, eve, znam i gledam deka je svet onoj Božji čovjek što pominuva od tuka, da mu napravime soba na pokrivot, da mu stavime tamu postela stol, stolica i svetilka. Koa ke dojde kaj nas, ki se povleče tamu. Jedan den toj dojde tamu, se povleče vo gornata soba i se odmori tamu. Potoa mu reče na svojot momok, Gijezi, povika ja ta sunamka. To ja povika, ta zastana pred nego. I ušte mu reče, kaži, ubavo se grižiš za nas, što možeme da napravime za tebe, treba li da se kaže zbor za tebe na carot ili na vojskovodačot? No ta odgovori, jas živjam sred svojot narod, toj prodloži i taka, što da napravime za neja? Gijezi odgovori, ete, nema sin, a mažot i je vozrasen, a toj reče, povika ja povika, a ta zastana kaj vratata, do godina vova doba i reče, ke pregrneš sin vo pregradka, a ta reče, ne gospodaru moj, ne ja izmamuvaj svojata slujinka, no ženata na vistina zabremeni i rodi sin vo ona doba na drugata godina, kako što i reče Elisej. Deteto rasteše, jedan den otide kaj tatkoto prižetvarite, i mu se poplaka na tatkoto, oh, mojata glava, a tatkoto mu zapoveda na jedan momok da go odnese kaj majka mu. Тој го зеде и го одведе кај неговата мајка, остана на незините колена до планне и тогаш умре. Таа тогаш отиде горе и го положи во постелата на Божјиот човек, потоа излезе и ја заклучи вратата, потоа го повика мажа си и му рече, испрати ми еден од момците и една ослица, ќе оттрчам до Божјиот човек и ќе се вратам. Тој ја праша, зошто да одиш денес кај него? Не е ни млада месечина, ниту е сабота, но таа одговори, остани во мир, откако момокот ја насамарио ослицата, таа му рече, води и тргни, не задржувај ме патем, освен ако не ти наредам. Таа отиде и дојде ке Божјиот човек на гората Кармел. Кога Божјиот човек ја здогледа оддалеку, му рече на својот момок Гиези, енеа она сунамка. Оттрчај пред неа и прашај ја како си, дали ти е мажот добро, дали ти е детето здраво. Таа одговори, здрави сме. Кога стигна до Божјиот човек на гората, му ги прегрна нозете. Гиези пристапи за да ја оттргне, но Божјиот човек му рече, остави ја, зашто душата ѝ е јадосана. Господ ми крие, ништо не ми објави. А таа рече, зар јас барав син од мојот господар, нели ти спорував да не ме измамуваш? Тогаш тој му рече на Гиези, опаши се, земи го во раката мојот стап, па оди. Ако сретнеш некого, не го поздравувај. Ако некој те поздрави, не отпоздравувај. Убавај го, положи го мојот стап врз детето. Ама мајката на детето рече, жив ми Господ и жива е да е твојата душа, не ќе те оставам. Тога што и стана и тргна по неа, Гиези отиде пред нив и го положи стапот врз детето, ама немаше ни глас ни одзив. Тој се врати пред Елисеј и му јави, детето не се разбуди. Елисеј влезе во куќата и го најде детето како лежи мртво на неговата постела. Откако влезе, ја затвори вратата зад себе и му се помоли на Господа. Потоа се качи на постелата, легна на детето, ја сложи својата уста на неговата уста, своите очи на неговите очи, своите раце на неговите раце, дишеше на него, та се стопли телото на детето. Потоа стана и се прошета по куќата таму ваму, потоа пак се качи и дишеше на него, а тогаш детето кивна 7 пати и ги отвори очите. И Елисеј го повика Гиези и рече, повика таа сунамка, тој ја повика. Кога стигна пред него и рече, земи го својот син,
Та, откако влезе, му падна пред нозете и му се поклони до земја. Потоа го зеде сина си и излезе. Елисе се врати во Галгал, а имаше глад во земјата. И кога пророчките синови седеа пред него, му рече на својот момок: «Стави голем грнец на огнот и свари им јадење на пророчките синови». Еден од нив отиде во полето да набере зелје, но најде дива лоза и набра од неа полна облека горчливи плодови. Се врати и ги насече во грнецот, зашто не знаеше какви се. Им турија на луѓето да јадат, но кога почеа да јадат, извика: «Божи човеку, смртта е во грнецот!» И не можеа да јадат. Тогаш Елисе и рече: «Донесете брашно!» И го фрли во грнецот и рече: «Турете им на луѓето да јадат!» И веќе ништо не беше штетно во грнецот. Некој човек дојде од Вал Салиса и му донесе на Божиот човек леп од првите плодови, 20 јачмени лебови и зрна во класије, а тој заповеда: «Дај им на луѓето да јадат», но неговиот момок одговори: «Како можам тоа да го ставам пред 100 луѓе?» Тој одговори: «Раздај им на луѓето и нека јадат». Зашто Господ вели вака: «Ке јадат и ќе остане», и тој стави пред нив и јадува и уште остана според Господовото слово.